Жителите од Звегор се крајно револтирани на делчевскиот градоначалник Горан Трајковски, бидејќи повеќе од една година имаат проблем со вода. Велат дека од готово им е направено вересија, бидејќи имајќи чиста и студена планинска вода, сега немаат ништо. Нашиот водовод е граден исклучиво, ама исклучиво 100% со средства на селаните, на граѓаните. Татко ми, дедо ми, постари луѓе, значи комплетно од извори, од зафати, до резервоар, до линии, до секоја куќа. Значи комплетно без денар помош ниту од државата, ниту од општината. Освен што немаат вода, општината сега и бара за нив неоправдано голема сума пари за приклучок. На нас ни бара сега како во урбанизирана населба во градот, приклучок 7400 денари по домаќинство. Меѓутоа, само привидно е толку. Сумата излегува повеќе од 300 евра, бидејќи водомерите треба сами да си ги купиме. Шахтите се поставувани, па од 50, на некои места до 100 метри од куќите, можеби на некои места и повеќе од 100 метри. Сега ископот од шахтите до домовите, црева поставување, затрупување, тоа се паѓа на терет на граѓаните. Проблемот е во активна ескалација, поради што во вторник тие имаат договорено средба со градоначалникот Трајковски. Што ќе бараат од него? Нема да бараме ништо што е неразумно и нечовечки. Како прво, ќе бидам краток, изведувачот својата нестручна работа го остави селото во овие горештини веќе неколку месеци, значи негде 70% од селото без капка вода. Поставувајќи го пред новите линии, можеби на 20-30 места ги искршија постоечките азбестни цевки што беа, се наполнија со отпад, песок, шут, запнани се, запишени и сега фактички замислете на 40 степени семејства и со мали деца и стари немоќни луѓе, два месеца да нема капка вода и никој апсолутно ништо да не преземе. Во случајов, жителите на Звегор се единствени и категорични дека решение итно мора да се најде, а општината да има разбирање за нив и да помогне. Што ако Трајковски и советот не ги слушнат нивните барања? Дојдеме до некое разумно решение, прво ќе биде што ќе пристапиме кон блокирање на меѓународниот пат. А понатаму ќе се, ако не се изнајде никое решение, ова е наш водовод, ќе одиме институционално, можеби преку судови, ќе се докажуваме, сега не сум јас правник, или ако ни дозволува законот, ќе спроведеме и референдум и ќе си го преземеме сами да си стопанисуваме, бидејќи ова е наше од дедовци, од прадедовци останато и нема да се согласиме некој вака да го узурпира и вака да го осиромашува и така сиромашниот народ. Во меѓувреме, градоначалникот Трајковски изјави дека ќе се приклучи на граѓанските протести, алудирајќи дека тие се во право. Сметаат ли дека тој е од нивната или од другата страна на проблемот? Ако така изјавил, тоа е за поздравување, бидејќи се знае која е функцијата на градоначалникот, значи да им помага и да ги заштитува граѓаните. И се надевам на поддршка не само од градоначалникот, туку и од Советот на општина Делчево. Ако добиеме поддршка од Советот и од градоначалникот, мислам многу едноставно може да се изнајде решение. Звегор е најголемо делчевско село со околу 1500 жители, кое до лани користеше чиста планинска вода преку водовод изграден со пари од самопридонес. Сега немаат ниту планинска, ниту градска вода, а вината ја гледаат исклучиво во општината.